Од покривање на воени конфликти до локални протести, новинарите се тие кои се први на линијата што ги пренесуваат информациите до јавноста. Но со оваа посветеност доаѓа и значителен ризик по нивниот живот. Новинарката од македонската телевизија, Анита Димитриевска-Велковска, вели дека самите новинари треба да внимаваат на собствената безбедност при известувањето, но исто така и уредникот треба да направи проценка кој новинар е подготвен да известува од настан со висок ризик. Кога уредникот ќе направи проценката дека еден новинар е подготвен да замине на настан во странска земја да известува за кризни жаришта, за војни или пак да известува за демонстрации и протести кои што се случуваат во нашата земја, она што ќе го споменам во моментов е многу важно дека самиот новинар треба да биде психофизички подготвен за известување од конкретниот настан, бидејќи не секогаш вие известувате од протести на кои што учествуваат, да речеме, здравствени работници или пак можеби професори кои што протестираат за повисоки плати. Кога се наоѓате на протест или на демонстрација, важно е вие да бидете присутен таму. Што значи присутен? Не само физички, туку и ментално. Сите ваши проблеми и грижи што ги имате да ги оставите дома. Сите сетила треба да ви бидат активни во моментот, затоа што треба да ја скенирате состојбата, да знаете каде се наоѓате, кои се потенцијалните места каде што може да избегате доколку дојде до некаква непосакувана ситуација. И новинарот и уредник Милчо Велески е согласен дека безбедноста на новинарот и снимателот треба да биде на прво место. Тој го раскажа своето искуство од покривањето на конфликтот во 2001 година и нападот кај местноста Карпалак. Иако релативно млад новинар, моите почетоци се 97-та, значи 3,5-4 години и со повозрастните колеги, поискусните на терен, еве ако може во јавност, секако тоа е за некои 10-15 минути, за среќа по мене и по снимателот, но за жал за настанот на 8 август 2001 година, кога се случи Карпалак, го избегнавме тој настан. Само што стигнавме на бензиската, одејќи на пат за известуваме од Тетово, да направиме пауза и да видиме што ќе работиме. Едноставно забележавме дим зад нас. Во комуникација со уредникот на редакција беше кажано дека се случил тој немил настан. Целиот ден беше навистина напнат, во движење, издегувавме од Тетово, се влегувавме внатре. Значи, тоа е само еден сегмент. Куршумот нема име, вели новинарот и уредник Зоран Богатинов. Тој смета дека покрај безбедноста на теренот, за новинарите и медиумските работници, важна е и правната безбедност. Критериум што треба да се запази, тоа е малку познат во Македонија, тоа е правната сигурност на новинарската екипа. Тоа е оно што за што мора да се грижат сите, да речеме, синдикати новинарски, сите тие здруженија, меѓутоа и самите фирми. Затоа што знаете, јас имам колеги странци. Они се, тие се во Украина, тие се во Газа сега, во Израел, и тие се таму осигурани, обезбедени се, бидејќи ако им се случи нешто, неговото семејство мора да биде обезбедено, да биде осигурано. Тоа е многу битно. Богатинов додава дека не секој може да известува од настани со висок ризик. Мора да се посвети малку внимание кој се може ова да го работи. Бидејќи кога ќе отидете на еден терен во една војна, кога ќе отидете во еден конфликт, кога ќе влезете на Косово, кај што сум бил 99-та, каде што имаше еден збег на српското население, па имаше збег на албанското население, од Урошевац до Приштина, тоа беше 40-50 километри колона. Вие не морате да сватите дека секој не може да известува, секој не може да снима. Според последните извештаи, бројот на убиени или нападнати новинари додека биле на должност е на алармантно високо ниво. Секоја година се повеќе новинари се соочуваат со насилство, вознемирување, па дури и со киднапирање. Од клучно значење е медиумите да и дадат приоритет на безбедноста на новинарите и медиумските работници преку обезбедување на обуки и опрема за известување од настани со висок ризик.